СДСМ создава нови можности за земјоделците со нови програми, инвестиции и неповратни средства, рекоа денес од СДСМ Штип, потенцирајќи ја владината политика во земјоделието. Во моментот се распишани мерки со вкупен износ од 50 милиони евра за поддршка на земјоделството и руралниот развој. Мерката Млад земјоделец со неповратни 10.000 евра за започнување на земјоделска дејност. Мерка 3 од ИПАРД 2 програмата е со буџет од 9 милиони евра наменети за инвестиции во основни средства за преработка и маркетинг на земјоделски производи. Мерка 1 од ИПАРД 3 програмата е со буџет од 20 милиони евра за инвестиции во основни средства во земјоделските стопанства. Мерка 7 од ИПАРД 3 програмата е со буџет од 10 милиони евра за диверзификација на фарми, развој и бизниси и рурален туризам. Во тек е распределбата на новите картички за зелена нафта со буџет од близу 5 милиони евра. Со оваа мерка се опфатени околу 50.000 земјоделци.